Кои се вашите барања, зошто протестирате вечерва? Не знам што да кажам, ова што го бара Грција од Македонија, тоа е нешто нереално и не треба ништо да се прифати од тоа. Оти ние немаме проблем со името, има проблем Грците со нас. И ради тоа сум дојден тука најмногу. Протестирате вечерва? Не сум да разговарам. Нашето барање знаеме што, за Македонија. Што за Македонија? Македонија името не смее да се продаде, националноста не смее да се даде, ни сме Бугари, ни сме Грци, ние сме Македонци. Кој сака да го продаде името? Заев. Нека иде Муртино, нека ја продаде својата жена. Ние сме од село, од Дебарца, од село Велме сум јас. Дојден овде. Сами дојдовте? Сам, сам. Од Дебарца, знаеш кај е славна? Од таму дојдов. За голема Македонија да биде бе. За голема Македонија? Да, до сол. Што повеќе? Што била во историски граници. Така, си ми живи заработи, тоа е. За името за заедничка Македонија. Македонија да си остане цела како што е и до сега што била, да си остане Македонија. Најмногу ко македонци искачаме овде на овој протест. Што ве поттикна да излезете? Нешто конкретно од последните политички случувања? Што не поттикна? Разговорите од Грција што ги даваат овде и преку Грција што доаѓаат за име, химна, све да ни сменат, мислам дека секој македонец што живее бар во Македонија и што мисли на Македонија не треба да го дозволи такво нешто да се дешава во нашата држава. Требаше ли да се случи овој протест можеби во 2008 година, кога имаше конкретен предлог Република Македонија Скопје во загради, на самитот во Букурешт? Па може би и требаше, ама тогаш не бевме доволно известени, а сега више знаеме за што се работи. Дека сакаат да ни одземат идентитетот, името, мислам дека треба да се стави крај на ова. Тоа што сака да го продадат името. Кој сака да го продаде името? Па некој. Некој. Барам, ете, барањата ги има и знаете кој, владата, кој може друг. Требаше ли овој протест да се случи во 2008 година, кога имаше конкретен предлог Република Македонија Скопје? Секогаш треба да се случи. Секогаш. А зошто тогаш немаше? Никогаш не е касно. А зошто тогаш немаше? Никогаш не е касно. Никогаш не е касно за тоа. Уосталом, не е ни битно ние дали ќе излеземе и колку ќе излеземе ова. Грција не сака да, нема да прифати ништо. Ова влада, марионетска влада, прифати секакви отстапки према Грција. Антиката, со Бугарија, историјата. Прифати и претходната промена на името во Букурешт, ако се сеќавате на самитот. Да, али за во Букурешт во самито, Буш Џуниор през ноќ се предомисли. Оти дента рече, утре ќе бидете примена, вечерта. Зошто? Затоа што Ширак, претседателот на Франција, му рече: „Ќе ти дам колку сакаш војска за во Афганистан, само Македонија да не влезе во Европската Унија.“ Кои се вашите барања? Нашите барања? Да се признае Македонија од сите, да се престане со преговори за името, значи да престане со овие глупости, ние си имаме име, ако некому пречи, нека не вика како сака, ние си имаме свое. Што ве поттикна лично вас вечерва да излезете на протестот? Па, уште прашувате. Са многу работи. Свештено лице сте? Да, свештено лице. Треба ли црквата да ги поддржува политичките процеси? Треба. Не се ова политички процес, извинете. Ова е народен процес. Овде се работи за народ, овде политичка партија нема вечерва. Значи, народот излезе да си го каже своето и да си го бара своето. Значи, да се престани со тие глупости и преговори за име, за ова, за она, да се побара да се признае Македонија под уставно име, 140 држави не признале, што ќе биде ако некој не го смени името, сега и мрчиме, извинете, повеќе не се викаме така. Со нејасни изјави, не знам како да ви објаснам. Демек не е сигурно нешто да приметиш дека има нешто. Бараме да не се смени името на Македонија, Македонија да биде вечна. Од кого го барате тоа? Го бараме од Европска Унија, од господинот Заев. Да не потлекнат, да Заев воопшто не размислува да го смени името. Зашто овој народ ќе му пресуди. Што значи тоа, овој народ ќе му пресуди? Ќе му пресуди на избори, се разбира. Си ја бранам татковината. И точно, должност е моја. Од кого ја браните? Од овие гангстерите, што сакаат да не бришат. И од домашните предавници. Најголемата цивилизација и култура на светот сме ние, од овде Кои се домашни предавници? Сакаат да не бришат. Тие што сакаат да го сменат името, сите. Како очекувате да се развива понатаму процесот, што ќе се случува наредните месеци? Па јас не сум политичар, процесот да Како граѓанин ве прашувам, како граѓанин. Граѓанин сакам да се стопира секој процес што е против оваа држава.